имаме комплексна програма, бидејќи секогаш настојуваме сите правци во уметноста да ги презентираме, како што е по старата уметност, по современата уметност, публиката си бара, си имаме публика која што константно бара некои правци кои што ги презентираме, така да и во овој можности имаме една богата програма за оваа година. Меѓу другото, ја почнавме оваа програма со француски рефлекции. Тоа беше една идеја со францускиот амбасадор, токму да покажеме дека нашите уметници по 20-тите години одат во Европа, претежно во Франција, се инспирираат и се враќаат во Македонија. Се враќаат во Македонија со идејата да создадат национална галерија, да создадат факултет за ликовни уметности, средно уметничко, Лазар Личиновски, како и многу други, значи, бил и директор на средното уметничко училиште. Така да се враќаат со целото тоа што ќе го осознаат таму.